Уште една производствена линија на фабриката за акумулаторски батерии ТАП во Пробиштип. Во употреба ја пушти вицепремиерот Ставревски. Станува збор за инвестиција на ТАП МАК во износ од над 6 милиони евра, која што ќе овозможи отварање на 80 нови работни места, но и претставува потврда за долгорочноста на оваа инвестиција и на тоа дека инвеститорот од Словенија е задоволен од бизнис амбиентот во Република Македонија. Од 2012 година до сега во инфраструктура, опрема и обратен капитал ТАП инвестираше 12 милиони евра, а бројот на вработени е зголемен од 170 на 200. Во моментов во Пробиштип се произведуваат 600.000 стартер батерии и 100.000 парчиња индустриски 2-волтни келии. Од целокупното производство, само 5% завршува на домашниот пазар, а останатите 95 одат за извоз. Наши цили се Во иднина сакаме да произведеме 1 милион парчиња стартер батерии и 250.000 парчиња 2-волтни келии, како и да го модернизираме производството, да го модернизираме информатичкиот систем, обука на вработените, континуирано подобрување на условите за работа, обезбедување на барањата за заштита на животната средина, како што е изградбата на депонија за опасен отпад. Кај другега. Освен нова линија во ТАП, вицепремиерот денес во Пробиштип присуствуваше и на почетокот на изградбата на пат за Добрево. Големо е задоволството кога успеваме да асфалтираме и градиме и во нашите села, кога успеваме да ги подобриме условите за живот на луѓето кои живеат тука, на децата кои газеа кал за да стигнат на училиште, на сите жители на ова село кое што е едно од најубавите села во нашата општина, село каде што се наоѓа рудникот Злетово, од каде пак се сите средства кои што доаѓаат за инвестирање во цела општина. Патот кон Добрево е во должина од 1 километар, а парите за негова изградба во висина од 10 милиони денари се обезбедени преку Агенцијата за